Добро утро секое утро, по втор пат ви велам добре дојдовте во мојот дом, овој пат со топло чајче ве поздравувам од мојата дневна соба на овој голем и тежок христијански празник. Денеска е Велики петок, тежок ден за православните христијани. Денеска се споменува распнувањето на Исус Христос, па денеска се пости, доколку во овој момент појадувате, би сакала да ви посакам на здравје појадок и ви благодарам што ја одбравте токму Алфа телевизија за овие денови, овие празнични денови да ги поминувате заедно со нас. Во оваа рубрика која што ни е понова, рубриката 15 минути без вирусот кој што ни го промени животот, нема да го споменам името, во чест на овие 15 минути воопшто нема да го споменам името на вирусот. Јас ќе дадам неколку минути свој придонес за да ги збогатиме овие 15 минути со нешто креативно и интересно. Ова утро се одлучив да ви предложам да направите интересни велигденски зајачиња со помош на салфетка. Ви треба само салфетка и ништо повеќе за да направите интересни велигденски зајачиња кои што можат да ја збогатат вашата трпеза, да биде интересна, декоративна. Па во продолжение погледнете на колку едноставен и лесен начин можете да направите велигденско зајаче со помош на салфетка. Ја превиткувате салфетката на средината, па потоа превиткуваме уште еднаш и трет пат до крајот. Прицврстувате убаво на рабовите. Ќе свртиме од другата страна. Гледаме дали имаме некој недостаток, да биде рамно. Потоа одиме со десната страна. Ја превиткуваме до центарот на салфетката, од едната страна. Прицврстуваме на рабовите. Истиот потег го правиме и со левата страна. Убаво внимателно прицврстуваме на рабовите, добиваме нешто во форма на куќа. Потоа одиме со долниот десен агол, го привиткуваме повторно кон центарот на салфетката, прицврстуваме, го правиме истото и со левата страна. Откако ќе добиеме форма на коцка, следниот потег кој што го правиме, повторно почнуваме од десната страна, одиме со овој дел, повторно кон центарот, повторуваме до овде, треба да изгледа отприлика вака. Потоа ја вртиме салфетката од другата страна, која што изгледа вака од другата страна. Горниот дел од салфетката го земаме, го превиткуваме накај нас. Го превиткувате, значи, накај себе. Ова изгледа вака, го вртите од другата страна. Сега салфетката ви изгледа вака и се надевам дека добро забележувате што правам. Го зимате десниот дел, го вметнувате овде. Веќе наликува на зајче. Ќе ги прошириме ушите и вака отприлика изгледа нашето велигденско зајче во бела боја. Искрено се надевам дека ви се допадна денешната наша идеја да направите вакво велигденско зајаче и да ја збогатите вашата трпеза, велигденска трпеза ова година. Видовте дека едноставно се прави, брзо и лесно, доколку ви треба да се потсетите на некој потек, ова видео ќе биде прикачено на нашата YouTube страница Добро утро секој утро, па ве поканувам да ја проследите таму, да се потсетите таму. Посетете ја Добро утро секој утро на YouTube, а воедно би сакала да ви предложам, доколку вие правите нешто интересно и креативно дома, не само поврзано со Велигден, туку воопшто како го минувате денот, Документирате го тоа со вашиот телефон, со видео и испратете го тоа видео кај нас на нашата имейл адреса dobroutro.sekojutro@gmail.com или на Facebook страницата на Месенџер Добро утро секое утро. Ние тоа ќе го споделиме на телевизија со сите наши гледачи, па да се инспирираме меѓусебно сите во овие денови. Овде ќе ве поздравам јас, ќе ви посакам убав празничен викенд, да бидете добри, чувајте се, пазете се и секако честит Велигден, бидејќи нема да се видиме и чуеме до тогаш. Во продолжение ве поздравувам и ве оставам со Ана и Андре. Чао, чао од мене.